26 ноември е 310-тиот ден во годината според Григоријанскиот календар. До крајот на годината остануваат уште 55 дена. 1893 година починал Петар Илич Чајковски, еден од најголемите руски композитори и симфоничари, кој со своите дела ја одбележаа ерата на доцниот романтизам како еден од најсестраните и најплодните. Значаен придонес дал во развојот на рускиот балет. Негови најпознати дела се оперите Евгениј Онегин и Пикова дама и неговите балети Лебедово езеро и Заспаната убавица се едни од најизведуваните балети на сите времиња. Познато негово дело е и циклусот Годишните времиња. 1909 година е роден Трајко Прокопиев, македонски композитор на класична музика, диригент и автор на филмска музика. Познат е по употребата на историски, митолошки и народни мотиви од културната ризница на македонскиот народ во неговите дела. 1921 година е роден Јован Кокаловски, македонски поет, новинар и публицист. Бил артист во Народниот театар во Битола и во Народниот театар во Охрид. Во 1970 година емигрирал во Сиднеј, Австралија. Активен работник во црковните општини Свети Кирил и Методи и Света Петка, во Друштвото Јужни Словени од формирањето до расформирањето во 1979 година. Редовен соработник на весникот Ново доба. Член на Демократската партија на Македонија од 1997 година. 1939 година е роден Јордан Добревски, македонски писател за деца и драмски автор. Работел во Македонската радио-телевизија Скопје, член на Демократската партија на Македонија од 1972 година. Добитник е на наградата на Фестивалот на Југословенското радио во Охрид. 1942 година во селото Битуше, Гостиварско, проработи првата партизанска печатница во Македонија Гоце Делчев. 1944 година ослободени се градовите Радовиш, Дојран и Валандово. 1989 година починал Владимир Самоилович Хоровиц, руско-американски класичен пијанист, виртуоз и композитор со еврејско потекло. Се смета за еден од најголемите пијанисти на 20-тиот век.